Целосно рамнодушен коментира дека е Солунскиот градоначалник за, како што вели, вревата што се крена, затоа што кажала Македонија. Јанис Бутарис, говорејќи за посетата и средбите во Скопје, откри дека пред патувањето разговарал и добил поддршка од шефот на грчката дипломатија. А што тоа бери ерго сори во позимирисите, ја тоа ти фу и па во Македонија, тоа пренаме па ја рави афорус, ти и анажопироши, тетхион, тој сад конј, Оно како кани со овде тим проспатија, анаптиксис, калитора схесо. Εγώ έχω μιλήσει πριν φύγουμε με τον Υπουργό των Εξωτερικών του Κοζιά. Αυτός μας παρακινεί να κάνουμε τέτοιου είδους συνεργασίες με τα Σκόπια. Солунскиот градоначалник на грчките новинари им ги представи темите за кои разговарал со македонскиот државен врв и отворените можности за соработка во иднина. Рече дека патувањето во Скопје било продолжение на посетата на Димитров на Солун, а потенцираше дека за да се развие Солун како град, потребна е соработка со сите. Не полагизате оти ерходе пана по некатонира Скопјани си на вите ритурогите Салавики, сите ја диакопес, сите ја για σχέδεση ή για οτιδήποτε, και αυτό είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό κεφάλαιο για τη Θεσσαλονίκη. Επιπλέον, να υπολογίσετε ότι όταν λέμε ότι θέλουμε να γίνουμε Μετρόπολη του Βαλκανίου, δεν γίνεται στα λόγια αυτή η ιστορία. Πρέπει να αναπτύξει καλέ σχέσει και να είσαι μπροστά. Употребата на нашето уставно име од страна на Бутарис при посетата на Скопје најде на бура реакции во Грција, како од медиумите, така и од пратеници од опозицијските партии. За вестите на Канал 5 од Атина, Сања Ристовска.